Денеска муслиманските верници го слават празникот Курбан Бајрам, на кој се крунисува аджилакот како еден од петте темели на исламот, кој е доказ за благосостојба и солидарност. Курбан Бајрам е 70 дена по првиот Бајрам во годината, Фитр Бајрам, а го одржува денот кога е комплетиран светиот Куран. Хуманизмот, хармоничните односи меѓу луѓето, стремежот кон мир и благосостојба, како основни принципи на исламот, на Бајрам се исполнуваат со посети на роднините и пријателите и со честитки и добри желби за секој намерник. На првиот ден од празникот се прави молитва за Бајрам, Бајрам намаз, со која верниците бараат милост од Алах. Курбан Бајрам е денот на, вие што викате Аврам, ние викаме Ибраим алейхи селам, што си е таксал својот син за Бог да го сече курбан. Аллах џелле џелалеху рече: „Јас не сам ни за месо, ни за крв, јас сам за да ви бидам поблиско.“ Кој што сече курбан за Аллах, за Господ, тај е близок со него. Значи, близина да има со Бога, кој сака, може да сече за здравје, за берекет, курбан да сече. Курбан Бајрам се слави четири дена. Се сече курбан, овие три дена може секој да сече курбан. Сега ние викаме дека имаме и од нас посиромаси, ние сме сиромаси, али има и од нас посиромаси. Карактеристично за овој празник е принесувањето жртва курбан, која има символика на приближување кон Бога. Оние кои принеле жртва, потоа раздаваат од месото на сиромашните соседите и роднините. Првиот ден од Курбан Бајрам е неработен за верниците од исламска вероисповед.